Господине Шурбе, пред се да објасниме, може ли да се, после толку години во џез музиката, може ли да зборуваме за џез публика во Македонија? Можеме секако да зборуваме за џез публика во Македонија и тоа секоја година се покажува, особено на Скопскиот џез фестивал, кога луѓето масовно доаѓаат, многу се калкулира за тоа кои се причините зашто доаѓаат луѓето. Едни велат дека доаѓаат да си ја прошетаат гардеробата, други велат да си ги видат пријателите, трети велат дека сепак има публика која што сака да слуша музика, добра музика, и јас сепак мислам дека публиката од кои да е причини што доаѓа е добро дојдена, особено што е љубопитна да слушне нешто ново, да слушне нешто различно, што вообичаено не може да го слушне во етерот во Македонија, а и на концертните подиуми. Да, пошто нели сигурно не е исто кога ќе пуштите плоча дома и кога ќе слушнете нешто живо. Тешки ли се џез имињата за договор? Не, џез имињата се многу нормални луѓе со пари исклучоци. Се работи за професионалци со кои што треба само навремено да се комуницира и сите работи да се договорат однапред, и кога ќе дојдат тука, сите се презадоволни затоа што гледаат дека се што било договорено е реализирано. Кои се првите барања, најголемите барања? Затоа што станува збор за имиња големи, нели, кои што патувале секад. Да, вообичаено најпроблематични, условно кажано, барања се оние врзани за техниката, односно за инструментите кои што ги бараат, бидејќи Македонија е мала земја и, например, Стенвеј пијано не се наоѓа туку така, за жал, и мораме да го носиме од Охрид. Исто така некои други засилувачи и други работи кои што се бараат за на сцената, некои ги нема, па бараме замена. Значи, најголемите проблеми произлегуваат од тој технички аспект на организација на концертите. Инаку, сите други работи ги реализираме 100%. Исто така се презадоволни од храната и тоа секогаш со задоволство го истакнуваат дури и на концертите. Синоќа, например, на првиот концерт групата Get the Blessing изјави дека имаме прекрасна храна и заблагодари на публиката за храната. Добро, јас вам би ве прашал, кој ви е омилен фестивал? До сега, пошто вие сте организирале толку години, имате ли една година која се издвојува од сите други? Зборувате за Скопскиот џез фестивал? Да. Тоа е многу тешко, тоа е онака прашање кој дете ти е најмило, не? Меѓутоа ми се чини дека јубилејното 30-то издание на фестивалот, што се случи пред 2 години, беше изворено со многу големи имиња, со огромна програма, со квалитетни концерти и со добра посетеност. Можеби тоа е Не знам, јас обично не ги гледам фестивалите во целост, онака повеќе концерти, а тие концерти се случуваат во различни години, така што, не знам, можеби јубилејното 30-то издание беше најдобро. Ваше омилено џез име? Не знам, нема тешко е да се одреди. Многу е тешко тоа да се каже, ги има навистина премногу. Да, околу македонските џезари имаме квалитетна џез музика? Имаме квалитетна џез музика, која што се разбира треба да биде уште поквалитетна, а за да биде уште поквалитетна, фалат повеќе фестивали, и тоа не само во Скопје, туку и низ републиката. Секој мал град е убаво да има по еден фестивал за џез, и не само за џез, туку за креативна музика, за да тие исти музичари би можеле повеќе да свират и да имаат повеќе публика. Јас за крај само би ве прашал, затоа што вие имате секогаш различно лого, кое е логото на Скопскиот џез фестивал оваа година и што тоа представува? Ако зборуваме за постерот, значи за она препознатливост, секоја година Скопскиот џез фестивал навистина води сметка за својот дизајн. Дури оваа година добивме и 2 награди во Порторош на Golden Drum за дизајнот на фестивалот.
Секоја година одиме со различно решение. Оваа година решението представува на некој начин двозначно. Од една страна тоа се две клавирски дирки, кои што кои ќе се поврзат по стерите еден до друг, тоа веќе личи на цело пијано. А од друга страна дирките се така поставени да на некој начин асоцира и на скаливо, што исто така на некој начин метафорично кажано дека фестивалот се качува уште. Секој ден, секоја година оди нагоре. Само уште едно прашање за крај. Кои се годинава најголемите имиња? Па тоа е исто прашање што често го слушаме и често ни го поставуваат. Јас на вистина нерадо одговарам на ова прашање, бидејќи за мене сите се звезди. И на вистина кај секој поединечно е различно чувството која е најголема звезда. Да речеме вака, генерално кај мнозинството Касандра Вилсон и проектот Хевиот Табман игра значајна улога кога се звездите во прашање. Исто така имаме и еден ексклузивен проект кој што се вика Balkan Fever, концерт кој што ќе се одржи во универзалната сала и кој што е веќе распродаден и поради целата комплицираност на реализација и поради обемноста, овој проект предизвика навистина огромно внимание и се разбира концертот на Дейв Холанд на последната вечер од фестивалот. Тоа би биле, да речеме, можеби Џон Аберкромби со својот квартет, вака ако почнам да редам ќе ја наредам цела програма. За мене, например, најинтересен концерт ќе биде последниот концерт на фестивалот Роб Мазурек и Сао Пауло Underground во City Hall Центар, но ја велам тоа е само за мене, за некој друг е некој друг и така, тоа е тоа. Афинитетите се различни, вкусовите се различни, секој со своето. Така, но верувам дека многумина ќе послушаат. Ви благодарам многу за овој интервју. И вам ви благодарам.